Здраво на сите, добредојавте во мојата нова видео, јас сум Мија и сакам да ви се извинам што денеска ќе нема видео. Братчитка ми и јас сме болни, не можеме да збориме, како што можете да видите. Денеска пробав да направам видео и направив, ама не можев да го поставам, дека е предолго. И ова ќе биде многу кратко видео, да ви кажам, дека денеска ќе нема видео, дека сум болна. И не можам да зборам, ми тече носот и ме преточетка ми. И ви се извинам уште еднаш, утре сигурно ќе има видео, па се гледаме утре. Ако ви се свигаше ова видео, ве зна лайк, шер и субскрајб, а ние се гледаме на наредно видео. Чао! Чао!